овие предпладневни снимки во Тетово потврдуваат дека смогот измешан со висока концентрација на микрочестички, многу опасни врз здравјето на луѓето, се уште го има и од него се гушат тетовчани. Според најновите податоци на софистицираната опрема на автоматските мерни инструменти, од средината на овој месец, Тетово во континуитет има двојно поголема загаденост на атмосферата во споредба со алармантните состојби во тој однос во Скопје, а за 20 пати повеќе во споредба со горната линија. За прв пат Тетово со континуирано високата концентрација на микрочестички на загаденоста на воздухот, овој месец се искачи на првото место во Република Македонија, на кое од ден на ден се повеќе се зацврстува. Тетовчани и денес се гушат од дишувањето на енормно загадениот воздух. Последиците од алармантните состојби во однос на загаденоста на атмосферата во градот Почар планина ги чувствуваат се поголем број граѓани од најразлична возраст кои поради нарушување на здравјето побарале здравствена помош од матичните и други лекари, а некои, особено хроничните болни и во дежурните служби за брза помош. Некои од нашите сограѓани со посериозно нарушено здравје, предизвикано од загаденоста на атмосферата во градот, болнички се лекувале во оделенијата и специјалистичките служби во клиничката болница во Тетово и во клиничката болница во Скопје. Како да се чувствувам? Завршив во Институтот за белодробни во Скопје. Јас живеам под касарна во куќите. Депонијата 5 години у континуитет не труеше и од тоа имам сега хронична астма добиено од прво од депонијата што беше во Тетово, а сега ми се манифестира со загадувањето на Тетово од смог. Најголемите загадувачи на човековата околина и на атмосферата во Тетово и покрај тоа што им се добро познати на сите, не се санкционираат, ниту пак идентификуваат. Охрабрени од долгото и упорно молчење на сите надлежни во Тетово и од таквото однесување на инспекторите и на сите други надлежни, некои од најголемите загадувачи во Тетово упорно и непречено продолжуваат во загрижувачки размери да ја влошуваат комуналната хигиена во градот, низ кој секојдневно се шири реа и зачестено се пали сметот во новоформираната голема дива депонија и во контейнери во градот. Каде се комуналните, санитарните, здравствените, ветеринарните и другите инспектори и надлежни да ги идентификуваат и санкционираат сите одговорни лица кои не ги почитуваат важечките прописи и одредбите од Уставот и законите во однос на хигиената и зачувувањето на чистотата на воздухот, прашуваат тетовчани. И имам информации дека сега има исто повторно нова депонија направено, каршија жито полог, како што ќе дувне ветерот, зависи од која страна дува, јас го сеќам скоро секоја вечер. Значи, јас после 4 часот не излагам, не можем да излезем, више ги направив 50 години. Штета е за децата мали, за бебињата, во какви услови, во каков град живеат. Значи, инспекторите, службите, апел до општината на Тетово, до градоначалничката на Тетово, да превземе нешто, зашто више стварно не се живи во Тетово, и јас ќе го тражим чарјето да се преселим више од овде. Најверојатно Источна Македонија, Берово, барем таму има шума, има бор, има све. Знам дека градоначалничката даде некоја изјава дека ќе се расчисти и депонијата, новата, настаната нова депонија, дека ќе ги пушти инспекциите на терен, али гледам дека нема никаков ефект од тоа. И предлагам да се испита работата на сите надлежни инспекции во Општина Тетово и да се повикаат на одговорност за нивното неработење. А се знае Тетово, тука е Шар планина, фактички белите дробови на Тетово, фактички сме ги изгубили тие бели дробови. Овде што се догаѓа, тоа е катастрофално. За народ, за вас, за мене, за деца, за све. Тоа нема нигде. Само во Јапонија таму. Катастрофално е. Ништо не работаат. Што работа? Што видиш овде?
не можеш да излезеш, да, да зрак да дишеш. Цело време доаѓам ја сваку година еднаш, али сеја како што е. Тоа е треба и народот да се дигне одмаш штрајк. Што е ова? Не е жалосно за наша деца да не можат вани да идат, не идат у школа и тако. Катастрофа. Инспекторите само јадат и пијат. Треба праве луѓе да стават овде. Кој е инспектор? Не, сваки чобан овде е инспектор. Тоа не може таќе. Под нујним постопком да тоа направат, да буде чисти зрак. Жалосно за Тетово. Кој шар имамо овде? Кое место? Тој е био некада, кога се ја, ево, 30 години сам отишол одавде. Тој е био овде рај. Чисто Тетово. Чисто Тетово, рај за душа. Ја увек викам, Тетово е денеска рај. Али кога дојам овде, изгледа е пекел. И како што било Тетово, спрема денеска, тоа не е нула. Град на зеленило, на паркови, на хигиена, али се катастрофа е со ѓубриштено што го паля доле ѓубрето, вика ми, тоа е страшна работа за Тетово. Не може да се искочи на улица. Штета за еден ваку хубав град што ми пошара. Нечисто паро ријата, после нечист улиците, вопште, хигиената е на нула. Порано имаше некој ред, сега нема ништо. Се наплатува све тоа, што бра. Тоа е надлежност на инспекцијеве. Дали има, постои тоа некоја служба да види, да прогледа што е, како е. Ја не сум видел нешто тоа. Слабо искачам заради ваздухот, не е чист, не е добро, не е уреден. И постало искачам. Загуштливо, доста. Тоа. Слични беа искажувањата и на голем број други наши сограѓани кои бараат преиспитување на односот и работењето на одделни инспекцијски служби, чии вработени со својата пасивност и индиферентност придонеле Тетово да го заземе првото место во однос на загаденоста на амбиенталниот воздух во Република Македонија.